силни функционери на ВМРО-ДПМНЕ отворено вела дека за сите неволји сега, за оваа длабока политичка криза во државата, е крив Бранко Црвенковски. Заради тоа што Бранко Црвенковски имал сценарио, бидејќи тој бил македонски Гадафи. Сакам и нив да им кажам, и вам да ви кажам, оти јас веројатно сум единствен во Македонија Амо го пушат на Бранко! Сум го сретнал повеќе пати и ја знам неговата политичка филозофија. И за жал, Црвенковски не ги исполнува условите да биде македонски Гадафи. Патот за да постане македонски Гадафи, Бранко си ја направи клучната грешка кога стана шеф на опозиција. На Гадафи не би му паднало на памет не да биде шеф, туку да биде еден ден или еден саат опозиционер. Минута бе, како са? На патот кон Гадафи во Македонија, кон македонскиот Гадафи, се оној кој ќе успее во Македонија или успеал да ја држи целата власт како што Гадафи ја држи во Либија. Оној кој со тајните служби и со војската кај Гадафи командуваа некоите синови, а тука ќе командуваат некои негови родни. Според тоа, сите обиди на пропагаторите на владината политика и на ВМРО-ДПМНЕ да ги тргне настрана, да го дефокусира вниманието на граѓаните од настаните во собранието кај што се погази устро, да се тоа прикрие, да се водат паки кампањи, само ги увалуват и нив уште поголеми неволји. И тоа нема да успее. На сите вас ви кажувам и ве молам, ниту еден акт на насилство да не се направи од ваквите соби. Македонија може да се отбране само со мирни соби, со мирни протести. Само со обновување на демократијата, по мирен пат, по пат на волјата на граѓаните. Ако не се сите граѓани на оваа страна и интересите на сите граѓани на Македонија се на оваа страна. Во Македонија да има мир, да има демократија, да има дружно единство меѓу луѓето и да се отворат перспективи на држава. Благодарам.